Познат е изгледот на плејофот и плејаутот во кошаркарската Суперлига, односно познати се екипите кои ќе разигруваат за титула и оние кои ќе разигруваат за опстанок во кошаркарската елита на Македонија. Во плејофот е ТФТ Скопје, шампионот МЗТ Скопје, Пелистер, Маџари, Кожух и Тиквеш, додека пак во плејаутот се Чаер, Куманово, Работнички, Феникс, Гостивар и екипата на Ангели. Во плејаутот ќе биде голема борбата за опстанок, бидејќи поради кратењето на лигата дури три екипи ќе испаднат директно, а речиси сигурно испаѓа тимот на Ангели кој минатата сезона избори влез во Суперлигата. Тешка задача ќе има и Гостивар. Во однос на табелата во плејофот, тамо на врвот се ТФТ и МЗТ со по 41 бод. Пелистер е трет со 36 бодови, Маџари и Кожух го делат четвртото место со по 34 бодови, а Тиквеш е шести со 33 бодови. Првите четири обезбедуваат полуфинална серија. Во однос на плејаутот, Чаер е на врвот со 33 бодови, МКК Куманово е втор со 32 бодови, а пак трет е Работнички со 31 бод. Во зоната за директно испаѓање, Феникс е десети со 30 бодови, Гостивар е претпоследен со 28 бодови, а на дното Ангели со само 23 бодови.